СДСМ заборавија на граѓаните и наместо нова ажурирана листа на лекови, тие најавуваат формирање на нова комисија, а треба да го направат следното, потенцираат од ВМРО-ДПМНЕ. Редовно ажурирање на нова позитивна листа, лек во секое време за секој пациент, редовна набавка на квалитетни лекови за 44.000 инсулинско зависни пациенти. Устите им се полни со ЕУ и европски вредности, но на дело нема ништо. ЕУ има директива 89/105, која се однесува на транспарентност на мерките за регулирање на цените на лекови. Оттука прашуваме, дали Комисијата ќе ја почитува ЕУ директивата за јасна и транспарентна постапка за формирање на цените на лекови? Второ, дали Министерството за здравство има комисија за формирање на цени на лекови, врз основа на кои анализи ќе се носат одлуки?